Или вели пејгамбер алејхиселам, очекувате ли сиромаштија која ќе ја фрли во пропаст? Или очекувате ево гинан мутугеа? Или очекувате богатство кое ќе ве збесне? Очекувате ли богатство кое ќе ве збесне? Богатство може да го збесне на човека. Парите може да го расипат на човека. Пошто Аллах во Куран вели: Иннал инсана лайбга ан рааху стагна. Навистина човекот ќе збесне кога ќе се осети силен и независен и моќен. И тоа во многу примери е потврдено во живот, дека оние кои знаат да го искористат богатство и ја сфаќаат суштината на богатство, тие може да успеат. Воспротивно, други ќе се удават. Како што се вели, овај дунјалук е како брод на вода. Ако нема вода, тој не може да плови. Ако човек на овој дунјалук нема средства за живот, тој не може да живее. Меѓутоа, мора водата да биде под брод. И бродот ќе плови над вода. Ама опасно е ако водата влезе во брод. Тогаш ќе се потопи тој брод. И така е со богатство. Ако човек збесне и влезе во него и го зарази, и не гледа ни брат, ни почитува, и гледа само интерес, тогаш тој ќе се удави, ќе се потопи, како бродот која ќе влезе вода во него. И затоа, богатството е како нож. Со него можеш да сечеш глеб, али со него можеш да убиеш човек. Исто како мобилен телефон. Со него можеш да повикаш да спасиш човек. Или да видиш пожар или нешто, да повикнеш помош. Ама со него можеш и да шпионираш и да кодошиш. И затоа, нештото е корисно, ама зависно како ќе се употреби. Дали за добро или пак за лошо. Па вели пејгамбер се селем ево гина мутгија. Побрзај, пошто може да те погоди богатство, ама богатство кое ќе те збесне. Како ќе те збесне? Како што спомнува еден шејх Абдулла ибн Јахија Турки, тој е голем шејх во Арабија, и тој кажува како богатство збеснува. Збеснува. Вели во Либан, значи пример, жив пример, во Либан имаше човек ланец, синџири на сладкарници, значи на дучани, производствени погони, каде правеше сладки за сите заливски нафтени држави. Значи, големи фабрики каде произведуваше сладки. И потоа, тие сладки ги дистрибуираше во сите арапски земји и беше голем богаташ со тие сладки. Познат бренд. И еден ден овој богаташ влезе во работилница таму во фабрика кај што се произведува сладки. И најде тесто на маса. Што ново све се прави со брашно. И го зеде тоа тесто и го фрли на земја. И почне да го гази. И рече, цел арапски свет и многу од запад јадат од под мој нозе. Нешто гази на тесто. И да се охоли, и дуе, и во образи. И да вика, сите арапски земја јадат под мој нозе. Кога го виде работникот, вработениот тука во работилница, му рече, иттакилла. Му рече, плаши се од Аллах. Тоа е немет од Аллах, дар од Аллах. Леп,
Немој да го газиш. Немој да се вообразиш со нијамет, со дар од Аллах Джелли Джелел, со благодет, го газиш тесто под ноза. И вика, валлахи, вели овој шејх, не помина неколку месеци, а овој човек го погоди гангрена. Што е гангрена? Гангрена, во речник, е болест која предизвикува сушење на органи. Овој човек го газеше тестото со нога. Аллах Джелле Джалалу направи гангрена болест, таа нога да почне полека да му се суши. Сте видели може човек кој ќе има многу голем диабетес, значи шечер, и шечерот гудара во нога. И ногата почвит од палец, да поцрнува да се суши. И постепено во тело. Па што прават лекари? Му ја сечат. Докаде е црно. Па ако почне гангрената се шири, па до колено и така натаму. Тој го газеше, нијаме дар на Аллах Джелле Джелалуху, Аллах му пушти болест, за да се освести и да биде пример за генерациите за луѓето.